Ова беше пријатно октомвриско попладне на тениските терени, каде младите таленти имаа убава можност да го прикажат своето знаење. Сите учесници влегоа со голем мотив, но на крајот само најдобрите се закитија со медали, обезбедени од вредниот организатор. Далибор Димковски од тенискиот клуб Тумба истакна дека овој настан ги оправда очекувањата и по масовноста и посетеноста. Прво, пред сѐ да кажеме дека овој турнир го организиран по повод празникот 11 октомври. Во организација на нашите два клуба, кумановски, тениски клуб Тумба и тениски клуб Куманово, и со поддршка на Општинскиот сојуз на спортови на градот Куманово. Денеска имаме, три клуба земаат учество, исто така имаме клуб од Струмица, кој како наш гост дојде денеска. Се натпреваруваме во девет категории: машки, женски, црвен, портокалов, зелен тенис, 12 до 14 и возрасни од 16 до 18 години. Одзивот е добар, има околу 60-тина до 70 натпреварувачи и сѐ тече во најдобар ред. Горан Китановски од тенискиот клуб Куманово се надева дека во наредните години клубовите ќе имаат многу подобри услови за работа. Значи, за да може да продолжиме со совладување на техниката и на правење успешни натпреварувачи, неопходно е да имаме затворени терени. Еве, два од овие четири, два терена може да се затворат со монтажна конструкција и се надеваме дека во следниот период, можеби следнава година, ќе се најде решение со лесна конструкција да се покријат овие два терени, за да можеме да тренираме нонстоп, континуирано и да правиме играчи кои ќе имаат успех на државно ниво и надвор. За да успее во тенисот, Китановски истакна дека е потребно многу труд, работа и залагање, доколку сака да се постигнат некои резултати. Има интерес. Тенис е мощне специфичен спорт, бидејќи треба континуирано да се биде во него, да се тренира секој ден и да се издржат сите фрустрации на кои што ќе најдат играчиве, односно на сите проблеми при совладување на техниката. Има повеќе техники на удари и секој од тие удари треба да се совлада. А за да се направи тоа, треба да се следат инструкциите од тренерот и максимално да се биде концентриран. Треба 3 до 4 години за да се оформи играч кој ќе ги совлада основните елементи на играта. За крајот, според она што го видовме, впечатокот е дека интерес за тенисот кај младите постои, но на овие таленти им е потребна понатамошна поддршка за да успеат во кариерата.